Ниче вели, вистинската љубов размислува за миг и за вечноста. Никогаш за... Добро, бе, сватихме сите, колку си паметен и сексапилен. Што? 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 Чекај, а ти ја праша? Ајме, јело црна ја, божанственост. Ја нема невестата! Јеленче, после невестата, кумот е најважен. И попот, кумин, попот. Проба за официјалниот концерт почнува за 3, 2, 1... Како баба Рога си ме направила? Даски на попутак! Луна парк. Ова не е по сценарио, пријавувам, прегрешок пријавувам.